Бактерии во водата за пиење се пронајдени во двете беровски села Дворишти и Ратево. Поради присуство на колиформни бактерии, црвени ентерококи и ешерихија коли, надлежните забранија водата да се користи за пиење и подготовка на храна. Според соопштението на општината Берово, водата не ги исполнува условите за безбедна употреба и забраната ќе важи до добивање на нови резултати кои ќе ја потврдат нејзината исправност. Во наредните денови ќе се спроведе хиперохолирање на водоводната мрежа и дополнителни анализи од водоводните системи во двете населени места од страна на Агенцијата за храни и ветеринарство. Утврдено е зголемено присуство на колиформни бактерии, црвени ентерококи, ешерихија коли, како и зголемен вкупен број на бактерии. Согласно Правилникот за барањата на безбедност и квалитетот на водата за пиење, водата не ги исполнува законските и стручните услови за безбедна употреба. Поради тоа, се забранува користењето на водата од водоводот за пиење и подготовка на храна, се до добивање на нови резултати кои ќе потврдат дека водата е безбедна за употреба, велат од општината Берово.